Драги приятели и драги неприятели, добре дойдохте в моето следно видео, прашање и отговори, Q&A. Кои те потикна да снимаш вакви видеа? Продолжи така. Ти благодарам. Никој не ме потикна, самата јас сакав да започнав со една цел, завршив со сосема нешто трето, како и да е. Го имаме наредниот гледач. Ало! Дали се слушаме? Дали кидаш во Охрид и со шо снимаш, со каква камера? Треба да идам викенд, требаше да идам викендов, нема да одам. Во скоро време не ми е во план. Ако одам ќе ти пиша. Инаку снимам со Nikon D300 во моментов со мобилен телефон, бидејќи не ми е тука апаратот. Од колку години почна да глумиш во МНТ? By the way, видеата ти се супер, продолжи си така. Фала, ти благодарам. Почнам да глумам од 8 одделение, тоа се некои 14-тина години, ако не се лажам. Кој е најдобар другар и дали ќе снимаш видео со него? Најака. Срце, кис. Фала, срце до тебе, кис до тебе. Најдобар другар ми е Бојан Миов и Мелтазоид. Да, би снимала видео со Бојан. А со Мелта веќе имам неколку предизвици снимано. Да ти беше мотивацијата да почнеш да правиш стендапови и скетчеви? Мојата желба да дознам дали можам да направам трансформација, нали, како што кажав. И мајка ми. Она ми е како инспирејшн. Колку е карта за од дома до дома? Зависно дали ќе ми дојде 45-ка или 65-ка, ако дојде 45-ка 6 денари, ако дојде 65-ка 70 денари. Затоа што идам со два автобуси до театар. Што планираш после средно и дали ќе продолжиш да снимаш видеа? После средно планирам да запишам факултет и не знам дали ќе продолжам со видеа. Се надевам. Зависи од многу работи. Омилена јутуберка. Глозел го искрши копитото и веќе не снима, ако не се лажам. Леле, која ти беше првата симпатија? Оливер. Оливер ми беше првата симпатија, во градинка се запознавме. Имаше виткана плава косичка и носеше наочарчиња. Што мислиш? Што мислиш? Какви ми се шансите да фатам спортска Реал Мадрид 3+, Волсбург 1, Челси прво полувреме да има повеќе голови од второ полувреме, Женит второ полувреме да има повеќе голови од прво полувреме? Мислам дека шансите ти се волкави. Колку години имаш? Што ќе студираш на факултет? Дали кога ќе сумажиш ќе снимаш пак видеа? Имам 18 години, сакам да студирам драмски, ама не знам дали драмски сага да ме студира мене. Дали кога ќе сомажам, ќе снимам пак видеа? Оф, мори мајко. Ќе снимам, кога ќе сомажам, едно видео, специјално за тебе, другар, ќе снимам. Кис, заприка, Мери, заприка, Кил, две точки. Лео Ди Каприо, Джони Деп, Зек Еврон. Ке го бакнам Джони. Ке се омажам за Лео и не му го посакувам последно, ама пошто само тоа остана, оди за Зек Ефрон. Зошто си Бека Пан и зошто ја избрав драмата? Бека Пан сум по Петар Пан и ја избрав драмата, бидејќи тоа е најубавото нешто што ми се има случано во живот. Еве, дечки, ако идете на Праг, слушај са бајле, факто ќе ви бидат очината. Правите ли нешто со Мелтазоид? Ха-ха-ха. И шо ти прави тостерон? Прашалник. Много ми интересира, ха-ха-ха. Поз од мене, поз до тебе. Ова со тостерон не ти го сватив. А со Мелтазоид моментално не правам ништо. Обично знаеме да се собереме да смутиме некоја торта. Што би направила да се разбудиш и видиш на YouTube имаш 3000, значи многу субскрајбери. Хаштаг најдобра.
Фала, да. Фала, фала. И што би направила, не знам, бе, многу ќе се зрадувам, веројатно. Да, сигурно. Ќе скокам, ќе се смеам, ќе урлам, ќе го частам друштво да пијачка и... И ќе направам ново видео. Дали те прати да знае некој странство? Да, тетка ми Васко од Австралија. Дали планираш некогаш да правиш нешто како лайф толк шоу на шеталиште, бајдове умилена македонска јутуберка, и ако може поздрав во клипот, името на каналот ми е Сопесо, шо се изговара? Тоа за лайвот ке треба се обратите до шеталиште, јас немам ништо против. Било какво шоу, мислам, баш би сакала. Ти благодарам за комплиментот и секако може да те поздравам, поздрав до тебе, Шопе. И субскрајб на тега Шопе. Дали би снимала гейминг и ако може да ме поздравиш во клипот? Немам ништо против гейминг, но не се разбирам и не сакам да снимам. Пошто не е моја... Немам во животот играно една игрица на компјутер. Имам во 600 кантер и тоа е тоа, толку. Значи, 600. Поздрав до тебе, Андреј Малков. Климентина прашува, како си подпишана на Snapchat? Јакимова 11. Што телефон имаш? iPhone. Поздрав до тебе, најдобра си, ако може да ме поздравиш во видео. Фала, поздрав и до тебе, Климентина Чочеговска, Цоцеговска, whatever. Од кај ти се ленунките? Од AliExpress. Дали во понижниот пол според тебе спаѓаат педерите? Вака, знам дека мислиш на хомосексуалци и геј, машко и машко. Според мене не спаѓаат во понижниот пол, спаѓаат во групата на хомосапиенси, односно луѓе, и тоа е тоа. А ако мислиш на педер како карактерна особина, како што јас ги гледам, тогаш да, спаѓаат во понижниот пол и сметам дека нивните девојки се многу поголеми и посилни и мажи од нив. Ти благодарам. Со кој ги снимаш видеата, односно кој е камерманот? Изабела Екимова и јас. Тоест, јас.